Лично сум задоволен од сработеното во Центарот за култура во Штип во периодот на моето директорување. Факт е дека бројот на театарски проекти не е голем, но свесно се фокусиравме на квалитет, а не на квантитет на театарски представи, вели Миле Вратеовски, директор на Центарот за култура Ацо Шопов во Штип. Ова го потврдуваат и престижните награди, како оние на фестивалот Војдан Чернодрински годинава, но и двете награди за режија и за најдобра изведба на представата На дното во режија на Дејан Пројковски на театарскиот фестивал Фиат во Црнагора минатата година. Во овој период мислам дека ние направивме помалку премиери, но доста успешни. Можам да се пофалам дека многу ми е мило, особено фактот дека со две различни представи успеавме после долго време, негде после 9 години, да донесеме награди во Штип. После 8 години, негде на фестивалот Чернодрински, освоивме не една, туку три награди со представата Лазаревото писмо. Зедовме награда за најдобра режија, најдобра драматизација и најдобра авторска музика. И последната премиера на Штипскиот театар, Ричард III од Шекспир, е своевидно театарско достигнување, бидејќи Шекспир после долго време се игра на сцената на театарот во Штип. Одлично помина кај публиката и критиката, но и на Шекспир фестивалот во Битола, вели Вратеовски. Дел од театарските представи на Центарот за култура се игра и надвор од државата. Представата Отворач за конзерви е прва представа на Центарот за култура која гостуваше на Хрватското народно казалиште во Сплит и Раждин. Детската представа Јан Бибијан гостуваше во Благоевград, Бугарија. Представата Отворач за конзерви ќе биде и дел од фестивалот Актерот на Европа во Ресен во сериозна конкуренција со театри од Романија, Србија и Италија, како и на фестивалот Дојрански ракувања, кој од оваа година има надпреварувачки карактер. Годинава Штипскиот театар заради технички проблеми со климатизирање на салата нема да партиципира во Штипското културно лето, но на крајот на август се планира недела на театарот со изведба на неколку актуелни дела. Театарски представи ќе имаме само гостување на две куки од Србија и од Бугарија. А нашиот театар нема се вклучен, но затоа за Штипската публика да настанеме, да ги скратиме од задоволството на во овој летен период од театарско случување. Негде кон крајот на август ќе одржиме еден театарска недела кој што сите представи што се на репертоарот на Народен театар Штип ќе имаат можно сите да ги погледнат во таа недела. Освен уметнички план, изминатиот период се реализира и неколку крупни инфраструктурни проекти во Центарот за култура Ацо Шопов. Променета е целокупната водоводна инсталација, дел од фасадата и интериерот, а поставен е и нов безбедносен систем.